Како председател на Сдруженијето Добро дојде Македонија Велкам Центар, кој работи веќе 15 години во сферата културна дипломатија, а со цел промоција на земјата, незината историја, култура и традиција. Денеска, во промоција на оваа македонска култура, сме во Куманово, во соработка со Обштината и во соработка со амбасадите во Македонија. Денеска сме тука. Оваа активност, оваа година почнавме да работиме во соработка со амбасадата на Словенија. Имаме за цел што повеќе општини да посетиме, што повеќе можности да ги запознаеме со убавините на нашата земја, со македонското историско, културно и наследство и традиција. И сакам да се заблагодарам за оваа соработка. Ми представа посебно задоволство што сме денеска во Куманово, бидејќи со Куманово веќе долг период имаме одлична соработка на локално ниво и тука сме со амбасадите на многу пријателски земји, Словенија, Словачка и Полска. И они може да бидат исто промотори на нашата култура, бидејќи стварно ја сакат и ја поддржуваат Македонија традиционално. Благодарам.